Песни. Лира. Еве, добра можност и еве спременула каков гол на Милдо Виктор Јуфо. 71-ва минута Варнар поведува со 1-0 со прекрасниот гол на Милдо Виктор Јуфо. Радост на клубата на Варнар. Среќене се разбира. Офанзивниот плеймейкер Јуфо, ова е прв гол за него во оваа надпреварувачка година во првата македонска фудбалска лига. Пристигне и честитката од капитенот Горан Попов. Прекрасен гол на Јуфо. Води Вардар со 1-0, 71-ва минута. Потлекна под притисокот тимот на Силекс. Го гледаме уште еднаш овој удар. Со лева немаше шанси, Спасоје Стефановиќ да реагира. Не можеше да стигне до оваа топка, биеше доста тивата Јуфо, прецизно